Околу педесетина дечиња се наоѓаат на листата на чекање за да бидат згрижени во детските градинки во Штип. Малите капацитети во градинките и недостатокот на персонал се главните причини поради кои оваа листа се зголемува и не можат сите дечиња да бидат предучилишно згрижени. Во моментов имаме листа на чекање за дечиња кои што сакаат да бидат запишани во градинките. Тој број е негде околу педесетина дечиња и се надеваме дека во иднина ќе бидат вклопени во предучилишната грижа. Капацитетите на градинките се мали, тоа е едната причина, и другата причина е што недостасува и персонал, недостасува кадар кој што ќе работи со дечињата. Изградба на нова детска градинка е планирана од страна на општината за да се намали листата на чекање. Истовремено се очекуваат дозволи од Министерството за прием на нов кадар кој ќе работи во детските градинки во Штип. Бидејќи старите вработени заминуваат во пензија, нови не се примаат, нивните места остануваат празни. Во иднина се планира да се прошират тие капацитети, да се изгради нова детска градинка и секако се надеваме дека Министерството ќе излезе во пресрет и ќе ги даде потребните дозволи за прием на нов кадар кој што ќе работи со дечињата. Бидејќи мораме да нагласиме дека во последните 2,5 години не беа дадени ниту една согласност за вработување на кадар кој што ни е неопходен во градинките и покрај тоа што голем дел од вработените заминуваат во пензија, меѓутоа местата не се пополнуваат, така што навистина директорите имаат тешка задача да менаџираат со постоечкиот кадар, а бројот на дечиња, како што знаеме, и претходно беше голем, а сега со недостатокот на кадар се отежнува состојбата со сместување на дечињата. Во двете штипски градинки недостатокот на кадар е значително голем, па општината останува со врзани раце кога е во прашање приемот на нови дечиња.